Со доаѓањето на печалбарите во родниот крај се зголемува ризикот од ширење на заразата со коронавирусот. Изминативе денови, Тетово е градот со зголемен број на позитивни случаи на ковид-19, а како уште една причина за ваквата ситуација, лекарите го наведуваат и зголемениот број на тестирања. Лекарите со апел до граѓаните да ги почитуваат мерките за заштита, бидејќи, како што велат, пандемијата сѐ уште не е завршена. Значи, зголемениот број на позитивни пациенти у Тетово се должи на зголемен број на тестирање. Значи, има многу што барат, значи, да се тестират заради приватни обврски, заради патување и барат да се тестират. Значи, тоа е една причина. Друга причина е, кај нас има, значи, многу граѓани кои што живеат во држави од, значи, од западноевропски држави, Англија и така натаму. Може и тоа е причина. Што се однесува до хоспитализирани пациенти, во моментот имаме еден хоспитализиран пациент, кој што е со лесна клиничка слика, додека амбулантски прегледи некаде се од три до пет пациенти. И со ова, значи, бидејќи имавме и Делта сој, што беше објавен од МАНУ прошлата недела, така да сѐ уште важат мерките, граѓаните мора да почитуваат, да внимаваат, нормално дека во просториите кај што треба да се носи маска затворена, што се препораките, треба сите да се почитуваат, бидејќи сѐ уште имаме работа со вирусот кој што не знаемо каков и со тип, така да граѓаните мора да внимаваат сѐ уште. И покрај зголемениот ризик од брзо ширење на вирусот со доаѓањето на печалбарите, градоначалничката Теута Арифи вели дека ситуацијата ќе се стабилизира со непречениот процес на вакцинација. Го предвид фактот дека имаме поголем број на луѓе кои престојуваат во градот, една работа. Втора работа, поголем број на луѓе кои, граѓани кои сакаат да одат на одмор и поради тоа вадат тестови, инаку не се оди секогаш од сам кеф да се вади тест, сигурно поради патувања. Значи, бројката е поголема од информациите од состанокот што го имавме со клиничкиот центар. Значи, во моментот немаат пациенти, значи, со тешка клиничка слика, што е многу важно, и се надевам дека на овој начин ќе успееме да стигнеме до крај на летото и нормално да почнеме со школото со физичко присуство. Во периодов кога многу градови во нашата држава немаат ново заболени, Тетово брои над 70 активни случаи на ковид-19.